Почитувани, деновиве сме сведоци на навредливи, дискриминирачки изјави и напади кон независната кандидатка за градоначалничка на град Скопје, госпоѓа Даниела Арсовска. Откако ја објави својата кандидатура, уште посилно откако ВМРО-ДПМНЕ ја даде поддршката за нејзината кандидатура. Политичката некултура не може да е пракса во земја која е претендент за европска членка, бидејќи ова дефинитивно не се европски вредности. СДСМ својата неспособност и несигурност ја покажаа на дело и ја преточија во еден куп мизогини, сексистички напади кон Даниела Арсовска. Стравот од пораз целосно ги дезориентира, па кукавички се нафрлија кон жена. Достоинството и рамноправната борба на престојните локални избори ќе изостанат, бидејќи уште пред да почне кампањата, високи владини функционери, преку спонзорирани Facebook страни од народни пари, се дрзнаа да растргнат жена која очигледно е нивна закана. Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ најостро ги осудува овие тешки, навредливи коментари и изјави. Апелирам до сите женски организации, клубот на пратенички во Собранието, сите форуми на жените од политичките партии да ги осудат овие појави. Во спротивно, ќе сметаме дека ги поддржуваат. Истовремено, сакам да ги потсетам жените во политиката, дека ние, жените, започнавме кампања против насилство врз жените во политиката и во сите области во општеството. Во име на таа наша заложба да реагираат соодветно. Поддршка за секоја жена која ќе учествува во наредните локални избори. Стоп за насилство врз жените во политиката.